комедијата е секогаш најдобра за публиката во овие потешки времиња, како да ги речем. Тешка е за работа со аматери, бара многу работа. Имавме негде околу 48 проби. Така да мораше да се изделка се да биде во ред. Иначе децата се прв пат на сцена, освен највозрасниот глумец, што е, тој е легенда во Дребје Исар, иначе другите се прв пат. Така да што тешко беше, работата беше тешка многу. Да се научат да се движат на сцена, да не се покриваат. Сценските движења се, мислам, најбитни во театарот. Крајниот производ е одличен. Значи, конкретно за што станува збор за содржината во Содржината всушност е заплетот меѓу Башевски, кој има две жени, кои не знаат, а се случува во два стана на сцена. Тешко е за работа, мислам, во секој случај е тешко за работа, иначе ме наведе текстот, интересен многу е. Секојдневен е, мислам, го има секаде и насекаде. Меѓутоа, англискиот хумор малце е потежок за нашата публика. И јас морав малце да го свртам на Фејдо, на францускиот комедиограф, оти Реј Куни е, всушност, енглески Фејдо. Колку претстави досега имате поставено? Во мојата кариера со аматери имам поставено негде 70, а со професионалци работевме под отворена сцена 22 се викаше во Битола. Некаде 10 претстави имаме направено.